По повод големиот христијански празник Бадник, свештенството на храмот Свети Великомаченик Ѓорги традиционално ја организира Бадниковата поворка низ кочанските улици. Во сабота на 6 јануари на големиот празник Бадник, во црковниот храм во Кочани ќе се одржи света литургија, со која ќе чиноначалствуваат свештенослужители од Кочанското архиерейско намесништво. Веќе започнуваме со оној литургиски циклус на празнување на празниците кои што гравитираат околу еден од најголемите и најрадосните празници во православната црква, тоа е Рожденството Христово, кај народот познат како Божик. Значи, самото празнување го започнуваме со Светата Божествена литургија која што ќе се одржи, ќе се отслужи во сабота на самиот ден Бадник, по која што литургија на верниот народ ќе бидат поделени од бадниковите гранчиња, исто така, како и претходните години, се воспостави она прекрасна традиција, каде што нашите најмлади дечињата, одејќи и продефилирајќи низ улиците на градот, ќе ја соопштат радосната вест за Христовото рождество. За маршрутата по која ќе се движат бадникарчињата ќе бидеме накнадно известени, заради тоа ќе видиме, нели, како ќе се одвиваат подготовките, какви ќе бидат временските услови. За сето тоа ќе ги известиме луѓето после некој ден. На самиот ден Божик во недела ќе се отслужи света божествена литургија, во понеделникот на празникот посветен на Соборна Пресвета Богородица по традиција ни најавено присуство, односно света архиерейска литургија, на која што ќе чиноначалствува неговото високопреосвештенство митрополитот Брегалнички господинот Иларион. И, нели, последниот ден, девети, денот посветен на светиот великомаченик архидијакон Стефан, исто така ќе има утрена празнична богослужба со света златоустова литургија. Од храмот Свети Великомаченик Ѓорги истакнаа дека на поворката ќе учествуваат повеќе од 100 дечиња кои ќе продефилираат низ улиците, а при што ги повикаа сите верници да излезат на улиците и да ги поздрават младите бадникарчиња кои со песна ќе известат за радосната вест на Христовото рожденство.